Најавените работилници од областта на медиумската култура, странскиот јазик, музиката како и спортските натпревари денеска беа составен дел на активностите кои се реализираат во рамки на проектот наречен Вистински ритам за соработка помеѓу општинското основно училиште Ванчо Прке и општинската школа Родица од Домжале, Република Словенија. Денес тие изучуваа часови по фолклор заедно со кореографот од нашата општина Зенил Речепов, музички нумери препознатливи за двете држави, како и работилница на која англискиот јазик послужи во изработката на дневен весник. Ова е една од работилниците кои што се предведени во овој проект, кој што е со поддршка на ИСИС. Ова работилница е работилница во кој што учениците можат да научат како да прават весник. Со помош на едноставните алатки, кои што ги употребуваат секојдневно на своите компјутери, учениците имаат можност преку неколку часовна презентација, во која што и самите тие се вклучени, да направат еден краток весник во врска со нивните две училишта, во врска со проектот и со нивните печатоци од двете земји. Исто така продолжува изработката на веб страна во која учениците од двете училишта ги споделуваат реализираните активности од досегашниот дел на проектот. Значи, оваа страна и содржи информации за двете училишта кои работат на овој проект. Значи, Словенското училиште ОШ Родица беше избрана за да го земе проектот ACES Trubit и не избра нас како нејзин партнер. Прво ние отидохме за Словенија, потоа тие дојдоа кај нас. Имаме неколку работилници. Ние работиме на ова за изработка на веб страна. Имаме хомпејдж. Тоа треба да биде како некоја најава. Потоа имаме About Us за информации за двете училишта. History, значи тоа што го испарирало да го направиме проектот. Видео си имаме, ќе ставиме неколку видеа, имаме моментално едно. Потоа галери имаме слики од кога ние одевме таму и сега кога тие дојдоа кај нас. Секој може да ја отвори. Кој е веб адресата за да знаат и другите? Да ни кажеш накако? Веб адресата е acestrubit.com. Нашите гостите наставници од Словенија вчерашниот ден го искористија за посета на престолнината, каде главната цел беше посета на македонскиот јавен сервис, македонската радиотелевизија. Сад се проект заклучава, ние још заклучена, али ово е друга фаза неких мобилности. Имали смо во новембру македонце у Домжалама, а сада нисмо ту да вратимо овај обиск. И свиѓа нам се што се нам припремили, нисмо били смо изненаджени зашто ус сваком класу е неки плакат Словенија, Македонија. Како што беше најавено, беше посетен и локалниот ТВ медиум, при што денес учениците се запознаа со начинот на работа на нашата ТВ куќа. Навистина е убаво овде во вашето училиште, имате прекрасни девојки. Вчера бевме во Скопје каде посетивме некои важни споменици. Исто така и мене ми се допадна овде во вашето училиште и вашиот град, а исто така и во Скопје кога вчера го посетивме споменикот на Александар Македонски. Па, мене многу ми се допадна во Словенија. Тие се многу добри, љубезни. Како им возвратихте овде училиште? Па, се надевам дека многу дека им се допадна, како и нам што ни се допадна, дека се задоволни од со престојот, дека може би ќе сакаат пак да дојдат. Сакате сигурно да знаете бројчиња, ќе продолжите да контактирате и преку социјалните. Да, да, нормално. Денешниот ден исто така беше искористен за спортски натпревари во фудбал, во кој силите ги одмерија нашите ученици и учениците од Домжале.